Вчера во попладневните часови избувна пожар во атарот на село Истерник, Делчевско. Пожар во кој беа зафатени околу 50 хектари млад боров насад, кој речиси целосно е уништен од огнената стихија. Веднаш по дојавата, територијалната противпожарна единица од Делчево се упатила на лице место на теренот, при што е пристапено кон гаснење на пожарот се до полноќ. Пожарот бил ставен под контрола денес во 12 часот и нема опасност од негово повторно појавување. Пожарот беше пријавен на 2 октомври во 15 часот. Ние пристигнавме на лице место во 16 часот со теренски возила од противпожарната единица и со граничната полиција, при што учествуваа и работници од Шумското стопанство Голак Делчево. Пожарот беше зафатил негде околу 50 хектари површина. Гасневме вечерта до 12 часот и денес, како што гледате, повторно сме тука. Дојдовме во раните утренски часови. Сега е негде околу 12:30 часот, пожарот е локализиран. Нема опасност од проширување. Во денешната акција учествуваа и Шумско стопанство од Пехчево, од Делчево, од Шумското стопанство, граничната полиција и противпожарната единица од Делчево. Според командирот на територијалната противпожарна единица од Делчево, Јонче Атанасовски, овој пат најверојатно виновник за избувнувањето на големиот пожар е човечкиот фактор. Од територијалната противпожарна единица од Делчево апелираат да не се палат запалливи предмети на отворено, бидејќи последиците можат да бидат многу поголеми од пожарот кој го зафати атарот на селото Истерник.